Повторно назад во студио 3 и го започнуваме последниот дел од денешната утринска програма, секако со ново гостување, а ќе споделиме една многу убава и инспиративна приказна. Станува збор за Валентин Петрески и неговото долгогодишно искуство во светот на креативноста. Меѓутоа, за секој цртеж, верувам дека постои многу откажувања, инспирација која што не смее да пресуши, па затоа во наредните минути зборуваме за се она што го прави во изминативе 11 години, но и за тоа како го одржува тој креативен пулс. Тино, добро ни дојде и прв пат сме во вака една поинаква релација и многу се радувам. Да, и мене ми е многу драго, ти благодарам многу. Прво ми е драго што доаѓаме во македонската После телевизија. колку години? Мислам дека едно 5-6 години сигурно не сум поминал и многу ви убаво средено, тоа морам да ве пофалам и ти благодарам што еве денеска ќе зборуваме за Тиноски, за мојата креативна приказна. Ме замисли со ова 11 години. Стварно многу време поминало. Веројатно и брзо поминало, Многу брзо. меѓутоа ето така и да го започнеме денешниот разговор. Што се случува низ овие 11 години, особено во оваа твоја работа, занает, креативност и можеби 11 години ти поминале брзо, но сепак стои многу приказна за тоа. Баш 11 години, да бидам искрен, буквално ми поминуваат како што поминува една работна недела, секојдневно обврски, секојдневно нешто креативно, секојдневно нешто се прави и буквално од она прва нацртана чаша со буквата Т започна една приказна за која што не ни имав план дека ќе се случува, но ако вака си направиме една добра анализа на сето на нас за што сум го направил, искрено можам да кажам дека треба да бидам горд на се тоа што се реализирало, бидејќи 11 години од прва нацртана чаша, 11 години креативност во континуитет и во моменти кога и не ти било до креативност или не си имал инспирација и еве веќе 5 години и официјални продавница на Тиноски во Девармало, мислам дека е за едно големо благодарам пред се на себе си, меѓутоа многу повеќе на сите оние кои што ни сите овие години на ова или на онај начин беа и се дел од приказната на Тиноски. Не зборувам само за блиските луѓе, тоа се подразбира, зборувам за сите оние кои што направиле нарачка, ставиле лайк, бидејќи нели социјалните мрежи тоа како е делот од работата. И буквално на било кој начин ја поддржале оваа приказна, бидејќи без луѓето ништо од сето ова. Често имаме занаидчи како наши гости, особено и во периодот за празниците, со базарите кои што се на некој начин голема поддршка и платформа за ракотворците. И така некако ни е муабетот со сите, ти имаш долгогодишно искуство, па можеш исто така да ни одговориш како во овие 11 години се менува перцепцијата на купувачите во Македонија за рачната изработка, затоа што често се гледа само крајната цена, но не и тој труд кој што пред малку го зборувавме. Имаат ли навика македонците кај нас да купуваат нешто што има на вредност, а тоа е рачна изработка? Јас би рекол дека имаат, рачната изработка стана и тоа како многу популарна. Е сега тука има две страни буквално, бидејќи кога нешто станува популарно, толпата од народ мисли дека ова е така нешто многу едноставно и дека ако Тино прави чаши, јас ќе почнам од денеска и дека тоа ќе биде така. Значи објавуваш шолја и од денеска ти имаш буквално еден свој бренд. Тоа малку ги измести перцепциите за сето ова, но истовремено мислам дека ете и со базарите и со целиот начин на кој што еве конкретно јас преку Тиноски ги пласирам сите тие дизајни и креативности, правиме еден нов имидж на рачната изработка, бидејќи порано кај нас беше замислата дека доколку е занечиско, креативно или е рачна изработка како термин, тогаш значи дека тоа мора да биде, не знам, нешто што е само плетено или некоја керамика рачно правена и така натаму, меѓутоа се модернизира тоа занечиство и тие занечиски вештини на креативците, на сите оние кои што го работат, се прилагодуваат со тек на време според барањата на пазар. Бидејќи денеска нели сите ние имаме толку многу отворени платформи што мора да следиме, мора да бидеме актуелни. Не може да останеме на тоа што сме биле пред 10 години. Колку и тоа во моментот да е можеби против нашите лични ставови, меѓутоа јас
тврдам и секогаш тоа сум го кажувал и на други настани, дека ако сакаме да опстојуваме, дека мора да се прилагодиме. Така што сите за нечи мора да се прилагодува на денешните платформи, мора да ги има на социјалните мрежи, ако таму те нема исто како да не работиш. Денеска буквално е тоа. Следното прашање, разговаравме исто така и со нашите претходни гости кои што се од светот на модата, дизајнери, меѓутоа се она што го создаваат, исто и во вашиот случај како креативци за нечи, мора да се објавува и мора да се внимава и на социјалните медиуми. Колку тоа олеснува во однос на презентирање на вашите производи, но и колку одзема од тоа време кое што можеби би го посветил на изработка на производите. И двете работи кои што ги кажа Симона се буквално точни. Тоа да одзема време, бидејќи и тоа е работа. Буквално тоа е веќе работа, да ги сликаш, да ги пласираш производите, начин на кој што ќе ги презентираш, што ќе напишеш во описот и така натаму. Има цело сценарио, да не викам дека сега седнуваш од вечер и ти правиш цела шема, меѓутоа сепак треба да има. Треба и за тоа инспирација паралелно. Треба, апсолутно. Знаеш, треба да има топлина, треба да има искреност во пристапот. Јас мислам дека во толку многу наплив на креативци, бидејќи некако многу сум навлезен во тој дел и гледам дека секојдневно буквално излегуваат и слични работи и прилично копи и така натаму, меѓутоа и многу иновативни луѓе, но сето тоа има толку многу брзо темпо што едноставно мораш да се разликуваш по нешто. А мислам дека секој од нас дека најдобро нешто пошто може да се разликува од останатите е автентичноста. А автентичноста според мене па е искреноста. Не знам, некако мислам дека буквално се препознава кога нешто се пласира на социјалните мрежи баш како само за да се продаде и кога нешто се пласира како едно твое парче и дело кое што нели очекуваш дека некој кој што ќе се пронајде во истото ќе има интерес истото да го купи. Така што да, бара време, меѓутоа истовремено мислам дека е 50-50 вин-вин ситуација. Мора, бидејќи на тој начин па ние ќе ги доближиме нашите производи и рачни изработки до самите купци. Автентичноста ги привлекува веројатно купувачите, но колку низ години имаш и позитивни, и негативни можеби искуства со нив, 11 години, верувам дека имаш нешто на што конкретно се сеќаваш. Ајде да зборуваме за позитивно, некои убави моменти со твоите клиенти. Да. Искрено, вака кога ќе се навртам во сите овие 11 години, најмногу што сум горд е моментот што од старт луѓето, не знам зошто, можеби тоа е поради мојот пристап, поради мојата енергија, отвореност и така натаму, од старт пристапувале со доверба. И од старт знаат дека нешто што ќе го нарачаат во диноски, ќе им се допаѓа. И тоа не знам по кое правило и после 11 години не ми е јасно. И драго ми што сум успеал тоа да го реализирам. И навистина ми е мерак што истовремено луѓето, знаеш, кога нарачуваат персонализирани подароци, толку многу лични приказни ми имаат раскажано, и убави, за жал и неубави, што буквално сум се осеќал дека сум дел од нивниот најблизок круг. И тоа знам дека го направиле искрено, со доверба, за да ми ја долова целата ситуација за тоа како треба да изгледа тој подарок, за тоа колку им значи, дури од оние убаво неубавите работи, се сеќавам, имало неколку нарачки на работи кои што сме ги правеле за многу блиски лица кои што биле починати. И знаеш, тоа ми било така, не сум знал како се чувствувам во моментот. Има ли компромис тука креативноста, особено во такви ситуации? Па мора да има. Мора да има. Јас секогаш тргнувам од тоа дека на некој што тоа го направил, односно некој што тоа го нарачува, дека него му значи. И ако него му значи, тогаш јас ќе бидам многу среќен ако успеам барем и во таков момент да му направам една поубава атмосфера. Или нешто што ќе го потсеќа, ќе биде символ на онаа негова претходна врска. И многу добри моменти, како да бидеш дел од најубавиот момент и најубавиот ден на многу луѓе, на свадбената прослава, кога, нели, и за кумовите, и за зетот, и за невестата и така натаму, се спремаат подароци, така што тоа нема цена. Тоа нема цена. Ти си дел од приказната на луѓето. И тоа е нешто што навистина нема цена.
Предизвици има многу, верувам, како и во секоја друга професија, меѓутоа за идните креативци кои што сакаат да ја изразат својата автентичност, без разлика со кој занает или ракотворба ќе се занимаваат, која е твојата порака, особено за самиот почеток? Јас би сакал овдека да споделам еден совет кој што јас го имам добиено пред точно 11 години, кога истражував на пазарот, бидејќи во тоа време не постоеа официјални бои за порцелан и така натаму, и бев во една галерија во Скопје. Девојката, жената која што работеше таму, ме праша што и како планираш, зошто ги бараш тие бои и така натаму, и ја објаснив. И ми кажа, супер ти е идејата, браво, немаме ние такви бои, ти посакувам успех и да најдеш решение, но те молам, запамти дека се што правиш, прво прави го за себе, а потоа за сите останати. Во смисла, прво тебе да ти се допаѓа и стварно да биде тоа едно твое лично исполнување, а не да тргнуваш од тоа да размислуваш да направам нешто за да продадам или за да правам бизнис. И мислам дека тој совет треба да, еве и после 11 години, одекнува некаде, стварно, буквално цело време. И мислам дека стварно е така. Значи, искрен пристап, да не права нешто, ако видат дека, не знам, сега има кафич тука и тој супер функционира, сега јас одма ќе отворам до него и исто супер ќе функционира. Не. Само да се водат од својата идеја, она што личниот порив им го зборува, и мислам дека со истрајност, значи не откажување и не треба да има резултати одма преку ноќ, меѓутоа со истрајност, со желба за тоа што стварно лично те исполнува и сакаш да го правиш и знаеш најдобро да го правиш, дека апсолутно успехот не може да го нема. Благодарам многу за денешниот разговор и убаво е што на ваков начин ја заокружуваме денешната емисија со мотивација, инспирација, креативност. Ти благодарам многу, стварно ми беше убаво и да се гледаме за убави работи.